Почитувани, порачуваме дека надлежните институции се должни да испитаат дали Канчевска-Милевска незаконски делела и пари во годишната програма на Министерството за култура, покрај сите нејзини незаконитости, за што ја сомничи СИО. Им ветивме на граѓаните и ќе има ревизија на законитоста на оваа програма, со оглед дека е потпишана од министерка во заминување, која истовремено е и пратеничка. Во меѓувреме, бараме Канчевска-Милевска веднаш јавно да објасни кој и според кои критериуми донел одлука дека одбиените врвни уметници, автори, режисери или писатели не го застапуваат националниот интерес. Ги охрабруваме членовите на комисиите да кажат кој и какви притисоци правел врз нив за да одбијат проекти на уметници, на автори, на режисери или писатели кои имаат критички став кон активностите на Министерството за култура изминативе години. Предупредуваме Канчевска-Милевска да не манипулира и со добитниците на проектите во годишната програма, бидејќи буџетот на Република Македонија за 2017 година е веќе донесен. Министерството за култура мора да открие кој проект колку средства има добиено. Добитниците на годишни проекти имаат право да знаат дали доделените пари се доволни за да се реализира нивниот проект или им се доделени понижувачки средства за нивните дела. Недозволиви се самоволието и нетранспарентноста на Министерството за култура при изборот и доделувањето пари за проекти на уметнички и авторски дела од национален интерес. За ова повеќе да не се случува, итно е потребно нова одговорна влада на граѓаните на Република Македонија.